антиинфлационната програма од 1992 година се реализираше во исклучително тешки внатрешни и надворешни околности. Во последниот месец пред незиното донесување, февруари 1992 година, инфлацијата изнесуваше 92% месечно. Имаше слободен пад на производството и на БДП и на индустријското производство од 10, односно 17% годишно во 1991 година. Самата држава не располагаше со доволно ресурси за безболно лансирање на новата валута денарот на местото на динарот. Мерките кои ние бевме принудени да ги превземеме беа прилично остри, но во дадените околности единствено добро применливи. Прво, имавме доста рестриктивна монетарна и фискална политика. Го стопиравме директното финансирање на стопанството од Централната банка и многу скриени форми на дефицити ги исто така елиминиравме. Може би најкарактеристична точка или карактеристика на оваа програма е воведувањето на фиксен девизен курс во услови кога инфлацијата вистински беснееше практично низ економијата. Тоа беше најголемо изненадување за публиката и ние со помош на тој инструмент успеавме да ги подобриме очекувањата на населението. Именно, кога почна програмата, курсот беше 500 денари. Ние го поставивме на 360 и падот предизвика практично ревалвација на денарот и зголемување на платите изразени во доларот, во долари или во марки во тоа време. Но, за жал, истото тоа собрание, истите тие пратеници, кои во за Великден, во Великден 1992 година го донесоа, ја донесоа таа програма, практично ја руинираа со еден спектакуларен пакет на многу високи порасти на платите. И тоа од 65% за приватниот сектор и галантно за самите себе 141% за јавниот сектор. Меѓутоа и покрај сето тоа практично инфлацијата барем во нејзината голема форма, во нејзината загрижувачка форма веќе беше победена. Во 1993 пак се врати финансирањето, директното финансирање на Централната банка под влијание на разни лоби групи, но инфлацијата немаше сила и со воведувањето на втората програма од 1994 година практично инфлацијата престана да биде значителен проблем за македонското општество. Во турбулентниот пат на македонското општество и економија, практично единствен, може би, константно стабилен фактор беше девизниот курс на денарот спрема еврото.